може да е дојдена од земјотрес, може да е дојдена од лица кои работеле од 2020 па пред тоа со копање во горниот дел на базенот, што е можно, но не можам да потврдам со сигурност дека се случува тоа. Исто така, ние веќе имаме нарачено во понеделник да дојдет од Скопје институции приватна која ќе видиме, да утврдиме од каде се случува овој феномен. Мислам дека требит да знаеме дека овој случај не е прв случај, имало досега неколку случаеви. Нормално дека овој случај, овој феномен не дојде тек така, него дојдено по слабо менаџирање, односно неземање мерки кои се потребни за ваква ситуација од бившите директори од бившата власт.